Бројот на новозаразени од ковид се кој дневно незапирливо расте. Денеска се регистрирани 74 нови случаи, а по подолг период има и 20 починати. Министерот за здравство Венко Филипче за Канал 5 вели дека ситуацијата будно се следи, а ако има влошување на епидемиолошката ситуација, не се исклучуваат рестриктивни мерки за невакцинираните. За ова повеќе има Тамара Стојкова. Од 10 новозаразени во понеделникот до 74 денеска. Бројот на ковид заболени од ден на ден забрзано расте. Потврда за тоа и растот на бројот на активни случаи. За десетина дена се дуплирани и сега достигнаа 456 лица. Министерот Филипче за Канал 5 вели дека зголемен број на заболени има во Скопје, Куманово, Тетово, Гостивар и Кичево, но простор за паника за сега нема. Во болниците не гледаме силен притисок за хоспитализација, прво, и второ, нема голем број на пациенти, континуиран е бројот некаде околу 4 до 5 во изминатите 2 до 3 недели наназад во амбулантите, и од тие 4 до 5 пациенти некојаш се дава индикација за хоспитализација, некојаш не. Филипче повтори дека ако до крајот на летото нема подобрување на епидемиолошката слика, рестрикции ќе има за невакцинираните. И за сега сметаме дека некаква форма на рестриктивни мерки или контрола во смисла на барање на тестови на границите не треба да се воведат. Но, будно ја пратиме ситуацијата, ќе видиме дали ова е само еден инцидентен скок или трендот ќе порасне и понатаму ќе одлучуваме врз основа на сите тие податоци. Министерот потенцира дека е важно да се вакцинираат што повеќе луѓе, бидејќи со вакво темпо до крајот на август ќе биде имунизирано 40% од населението, што според него е недоволно за да се преживее новиот ковид бран. Целосно имунизирани според последниот извештај се 381.182 граѓани или околу 20%. Македонија веќе втор ден се наоѓа во портокалова фаза со температури кои некаде надминуваат и над 40 степени. Од службата за итна медицинска помош во Скопје информираат дека е зголемен бројот на повици, а за само неколку часа имале над 30 интервенции. Граѓаните најчесто се жалат на главоболки, болка во градите, зголемен крвен притисок. Велат од итната медицинска помош. Високите температури ќе продолжат и следните денови, а надлежните апелираат без итна потреба да не се излегува од дома во најжешкото и да се пие повеќе течности. Десетина шумски пожари пустошат околу Анталија и Мармарис. До сега четворица загинати. Нема информации за повредени македонски туристи. Бугарското министерство за надворешни работи е разочарано од резолуцијата што беше усвоена вчера во македонското собрание и со жалење заклучува дека овој чин доаѓа во време кога билатералниот диалог меѓу Софија и Скопје започна да преминува во попозитивна и перспективна фаза. Во изјавата за БГНС од бугарското МНР се вели дека Бугарија го очекува објавувањето на резолуцијата за да може внимателно да ја анализира содржината и од аспект на нејзината компатибилност со договорот за добро соседство, како и потенцијалното влијание на резолуцијата врз досегашниот диалог. Според изјавата од МНР, за Бугарија би било целосно неприфатливо преку такви акти да се мотивира или оправдува неисполнување на договорот од 2017 година. Единствениот правилен начин за изнаоѓање одржливо и взаемно прифатливо решение за актуелните предизвици во односите е стрикното придржување кон постигнатите договори и преземени обврски. Нивното спроведување, како и поддржувањето на искрен диалог, велат од бугарското МНР. Председателот на собранието Талат Џафери локалните избори ќе ги распише на 6 август, а ќе се одржат согласно законскиот термин на 17 октомври. Државната изборна комисија во трка со времето со оглед дека на овие избори за прв пат гласањето треба да биде со читачи на отпечаток од прст. Андријана Лазова.
Локалните избори ќе се одржат на 70 октомври. Тој датум е законска оврска, а не меѓупартиски договор, соопшти денеска председателот на собранието Талат Џафери, кој на 6 август ќе ги распише изборите. На брифинг со новинарите рече дека мандатот на градоначалниците трае 4 години и не смее да се продолжи, освен во воена или вонредна состојба. Сите рокови ќе бидат испочитувани и предизборната кампања ќе почне на 27 или 28 септември, вели Џафери. Од распишувањето до денот на гласањето би требало да се обезбеди минимум 70 дена период, максимум 90 дена. И во тој период настапуваат обврските на Државната изборна комисија, која што треба да го направи роковникот за спроведување на активности предизборни и изборни активности подготовки. И правејќи ја таа математика, 6 август е дедлајнот кога ќе бидат распишани изборите. Во меѓувреме, Државната изборна комисија се подготвува за избори со идентификација на гласачите, со читачи на отпечатоци од прст. Во понеделник истекува рокот за жалби од трите фирми кои се пријавија, но не го добија тендерот за набавка на апаратите. Избори од ДИК за Канал 5 вела дека во текот на постапката предходно сите нивни жалби биле одбиени, па доколку немаат нови аргументи, целата формална процедура ќе заврши многу брзо. Оттаму се оптимисти дека во октомври за првпат ќе има читачи на отпечатоци. Неодамна премиерот Заев рече дека доколку не се реализира оваа законска оврска, председателот на ДИК лично треба да ја понесе одговорноста. Во собранието цел ден траат консултации во обид да се надмине блокадата на изборниот законник. Неофицијална опција е законот да се донесе со европско знаменце, но председателот Пендаровски денеска порача дека нема да го потпише ако остане прагот од 2% за независните. Михајло Димовска. Шефот на државата Стево Пендаровски најави дека нема да ги потпише измените на изборниот законник ако во нив остане прагот од 2% за поднесување на независни листи на предстојните локални избори. Председателот вели дека со вака поставен висок праг се оневозможува влез на други субјекти на политичката сцена. Нема логика јас како председател и највисок орган во државата да се кандидирам со 10.000 потписи, а толку да треба и за советници во град Скопје. Препораката на ОПСЕ и ОДХР е 1%, рече Пендаровски на денешниот брифинг со новинарите. Токму воведувањето на прагот од 2% за независните листи на кандидати доби најмногу забелешки како од председателот, така и од помалите партии, невладините и антикорупцијската комисија. ОПСЕ во извештајот од 2017 година препорачува да се воведе праг за да нема различни критериуми во сите општини, но тој да биде до 1%. Исто така, препорачуваат и да се размисли за обезбедување алтернативни методи за прибирање подписи, бидејќи според нив, подпишувањето пред представници на ДИК во некои средини може да има одвраќачки или застрашувачки ефекти врз некои гласачи. Продолжението на седницата на Комисијата за политички систем на која треба да се дискутира по однос на амандманите се уште не е закажана, а председателката Сонја Мираковска за Канал 5 вели дека ќе ја закаже веднаш штом добие позитивен сигнал од партиите. Неофицијално, според информациите, доколку нема друг начин за надминување на блокадата со илјадници амандмани од помалите партии, како опција се разгледува и можноста законот да биде повлечен и вратен со европско знаменце, но останува непознато дали би бил во истата форма како што е досега или ќе доживее одредени измени. А во емисијата Жешко политичко лето, која е веднаш по овие вести, гостине министерот за правда Бојан Маричич, денеска со Јован Ѓорговски како домаќин. Јован, измените на изборниот законник ќе бидат неизбежна тема. Измените на изборниот законник, конкретно прагот од 2% за независните листи, секако ќе биде во фокусот на ова издание на Жешко политичко лето, но нема да изостанат ниту темите за корупцијата, криминалот, судските случаи и новите измени кои што се предвидуваат во кривичниот законник за делото демнење. Ти благодарам, Јован. Гледајте Жешко политичко лето после вестите. Председателот на државата Стево Пендаровски на денешниот брифинг со новинарите откри дека оваа година за Илинден нема да одржи говор на Мечкинкаме. Со новиот концепт на прославата на 2 август, што ја воведува Пендаровски, централната прослава на место напладне ќе се одржи во 18 часот, со цел сите други политичари кои ќе го одбележат празникот на други локации да можат да присуствуваат. До сега присуството го потврдиле Заев и Ахмети, кои годинава за првпат ќе дојде на Мечкинкаме. Поканете се и Мицковски, Села, Апасиев и останатите лидери на парламентарните
големите политички партии. Идејата е сите политичари да дојдат, да нема поделби и тоа да биде символичен чин на обединување, рече Пендаровски на брифингот. Извештајот на Стејт департментот и иницијатива «Отворен Балкан» беа во фокусот на опозицијските пратенички прашања до премиерот Заев на последната седница пред одморите. Ја следеше Јана Јосифовска. Никој нема да биде поштеден во борбата против корупцијата. Системот се справува и со крупните и со ситните риби. А мерките важат за сите функционери, не само за администрацијата, уверува премиерот Зоран Заев. Одговарајќи на пратеничко прашање од ВМРО-ДПМНЕ за критиките во извештајот од Стејт департментот, дали планира да побара одговорност од вице-премиерот Николовски, Заев тврди дека владата ги прави сите напори коруптивните активности да бидат казнети, иако има уште многу работа. Нашите мерки се за сите, не само за администрацијата. Нашата антикорупцијска стратегија е за сите ешалони и тоа е прочистувањето на правосудството, етичкиот кодекс за функционерите, кој важи прво за мене, а после за сите други, постојаното зголемување на транспарентноста на институциите, новата стратегија за конфискацијата на имотот, дигитализацијата на институциите со цел да се замени човечкиот фактор колку што е можно, повеќе приносењето на одлуките со транспарентност. Одговорноста е заради земањето замав на сите овие негативни деанија во нашата држава, меѓутоа сфатив дека едино што би направил би побарале од него да биде поажурен во спроведувањето и барањето на сето она што треба представува негативна девијација во појавата во работењето на луѓето од највисоките или највисоките ешалон во нашата држава. Ова кое што представуваше и дали ќе се извините на администрацијата, сватив дека нема да се извините. Блокираните евроинтеграции и недобивањето датум за преговори со Европската Унија се најдоа во фокусот на пратениците. На критиките од опозицијата и постојаните дофрлувања од пратениците од ВМРО-ДПМНЕ, Заев уште еднаш повтори дека проблемот за Европската Унија е Бугарија, а не македонската влада. Отворен Балкан не представува замена за ЕУ, туку можност за сите граѓани од регионот да живеат подобро, кажа премиерот. Јас разбирам, почитувам пратеник со должна почит. Јас разбирам дека ви е криво, дека сте ги пропуштиле сите можни шанси во 11-те години. Разбирам дека знаете колку губите, дека сте провидни со вашите политики. Јас разбирам дека знаете дека ќе изгубите наследни избори заради провидноста на ваквите ваши лицемерни политики. Огромно мнозинство вчера го поздрави тоа што се случува на Балканот. На времето имаше фајт, кавги меѓу политичарите. Не така долго, пред 4 години, бевме скарани и со Србија, и со Албанија, и со Косово, и со Бугарија, и со Грција, со сите. Господине Заев, не бидете толку нервозен и немојте да им замерувате на луѓето што се смеат, заради тоа што се смеат согласно содржината која што се кажува од говорницата. Ми одговоривте на сите прашања, ама не ми одговоривте на тоа што ве прашав. Господине Заев, вие ги изважавте граѓаните, затоа што им ветувавте Европска Македонија, а им нудите некаков мал Шенген кој што фаќа само три држави. Денешната седница за пратенички прашања е последна пред пратениците да заминат на летен одмор. Отворен Балкан како иницијатива за регионална соработка е опасна идеја, оцени министерката за надворешни работи на Косово Доника Гербала, која е во прва официјална посета на Македонија. Таа присуствуваше и на откривање на табла на улица во Старата Чаршија, која ќе го носи името на незиниот татко, косовскиот дисидент Јусуф Гербала. Ден откако Заев, Вучек и Рама ставија подпис на договори за укинување на границите меѓу Македонија, Србија и Албанија од 1 јануари 2023. Сега и официјално Отворен Балкан, Косово со став дека се работи за опасна идеја. Шефицата на косовската дипломатија Доника Гарвала по средбата со министерот за надворешни Бујар Османи рече дека според неа иницијативата ја загрозува заедничката цел на земјите од регионот, а тоа е членството во Европската Унија. Без да се негира правото на која било независна и суверена држава да носи своји одлуки на која иницијатива да учествува, со кого сака да создаде мали или големи коалиции, Република Косово, иницијативата на Нови Сад, во меѓувреме мини Шенген, од вчера Отворен Балкан, ја сметаме за опасна, се создава атмосфера дека имаме алтернатива за нашиот заеднички пат кон Европската Унија.
Но преговорите со ЕУ и понатаму се блокирани од Бугарија. Министерот Османи се надева дека во втората половина на август ќе се интензивираат разговорите со официјална Софија, откако таму ќе се формира новата влада. Се надеваме дека штом се формира влада после 15 август, ќе можеме интензивно да се ангажираме за евентуален пробив уште во септември. Меѓутоа, не сакам при тоа да ги кренам очекувањата на јавноста по однос на ова прашање, тоа што ние работиме, ние сме конструктивни, подготвени да влеземе во сериозен дипломатски ангажман за да ги надминеме разликите во рамки на позициите кои што ги има државата, а се разбира кои што вчера и се потврдија во собрание уште еднаш. Османи и Доника Грвала, која е ќерка на познатиот косовски дисидент од 80-тите Јусуф Грвала, по средбата присуствуваа во старата Скопска чаршија, каде беше откриена табла на улица која го носи името на нејзиниот татко. Грвала е основач на Националното движење за ослободување на Косово, а како новинар работел и во Скопје. Подоцна емигрирал во Германија, каде во 1982 година е убиен заедно со неговиот брат Бартхош Грвала од тајната југословенска служба. Министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска ги повика сите стечајни работници кои ги исполнуваат условите предвидени во законот за стечајци да се пријават во Агенцијата за вработување веднаш откако тој ќе стапи на сила. Нови 1100 стечајци со новото законско решение ќе добиваат материјално обезбедување од 9242 денари месечно. Од 2017 година до сега го решивме статусот на 13.000 стечајни работници. Оваа влада посветено работи за решавање на сите прашања и проблеми на граѓаните. Ги повикувам стечајните работници кои што ги исполнуваат условите согласно новото законско решение во рокот 30 дена да аплицираат во Агенцијата за вработување и да го остварат своето право. За нас сите граѓани се важни. Шумскиот пожар на падините на Осоговските планини над Кочани е ставен под контрола, информираше за Канал 5 директорот на Центарот за управување со кризи Стојан Чангелов. Пожарот е целосно изгаснат. Во овој момент екипите на локалната самоуправа, на противпожарните служби се на терен за да не се појават нови пламени јазици, секаде онаму каде што има мали жаришта ги догаснуваат. Се уште не може да се процени, но изгорена е делумно шума, и тоа борова шума, но и ниско стеблесто растение. Имаше ветер кој што го забрзуваше неговото ширење. Пожарот се движеше во три насоки. Важно е да укажам на тоа дека градот беше безбеден цело време, односно имаше појас преку кој што пожарот не можеше да премине. Че во ниту еден момент човечки животи и куќи не беа во реална опасност. Има неколку верзии. Едната е дека е предизвикан од гром, втората е дека е човечки фактор. Дополнително од страна на МВР ќе биде отворена целосна истрага и верувам дека за неколку дена ќе се знае точниот причинител за појава на овој пожар. Апелирам до граѓаните да бидат исклучително внимателни, но и доколку забележат сомнително однесување, да пријават, затоа што некои од пожарите се намерно подметнати. Следува новото издание на емисијата Жешко политичко лето, гостин на Јован Георговски, министерот за правда Маричич. Ние ќе се видиме во вечерните вести. Пријатно.